Тргнувајќи од потребата на секоја институција да создаде квалитетни стручни служби, така и Собранието создаде можност заедно со програмата за парламентарна поддршка на швајцарската амбасада и се овозможи стипендирање на собраниските служби. Предизвикот го прифатив благодарение на финансиска поддршка на швајцарската амбасада, која ги стипендира моите студии. Можноста за мое запишување на овие постдипломски студии стана реалност и лесно остварлива, искористувајќи го стипендирањето на моите постдипломски студии. Долгогодишната желба за постдипломски студии во областа на меѓународни односи, дипломатија и евроинтеграција конечно стана реалност и навистина дојде во прав момент со права поддршка. Мојата цел е да станам магистар по етнолошки и антрополошки науки, кој ќе се грижи и ќе придонесе за зачувување на етнолошките, културните, историските и уметничките вредности на објектот на Собранието од неговата изградба до денес. Мотивиран сум моите стекнати знаење и искуство во иднина да ги пренесам на моите колеги и со голем елан и ентузијазам да ги пренесам во секојдневните работни обврски. И се надевам дека со истото тоа дообразување ќе придонесам во развојот на институцијата, Собранието на Република Северна Македонија и Парламентарниот институт при Собрание на Република Северна Македонија. Имајќи ја во предвид стратешката определба на Собранието и една од стратешките цели на Собранието, создавање на самостојна собраниска служба, јас одбрав магистарски студии менаџмент во човечките ресурси. Мислам дека со новите знаења и со доедукацијата преку магистерските студии, моето знаење ќе придонесе за квалитетно извршување на работните задачи. Се надевам дека оваа програма ќе продолжи и понатаму во наредните години и сите колеги во Собранието ќе можат да ја искористат можноста за нивно стручно надградување. Оттука ги охрабрувам сите колеги да искористат можноста која повторно ќе ја има, односно повторно со распишувањето на новиот конкурс на Универзитетот Свети Кирил и Методиј, ќе можат да аплицираат и да искористат ваква стипендија за да се дообразуваат. Се надевам дека мојот личен успех ќе биде исто така успех и за мојата институција.